Топлото време, концертите, многобројните настани го донесоа пикот на сезоната во домашните туристички центри. Но дали ваквата слика ќе може да се задржи и до септември, до крајот на летото? Хотелиерите велат продолжувањето на сезоната зависи од повеќе фактори, но со оглед на тоа како започна, очекуваат успешно лето. Во овој период доаѓаат малце во поголем број, значи не се ко минатиот месец, и наеднаш доаѓа гужвата од секаде, значи исполнуваат максималните бројки што ги имаат по резервации, по договор со туроператорите, се исполнуваат максималните бројки на гостите. Исто така имаме и свадби во истиов период и све ни се дешава во овој месец, месец и пол, да кажам. Деновиве се раздвижи и бродската флота, која изминатите две години претрпе огромни штети. Туристите сакаат прошетки, а најатрактивна локација и понатаму е Свети Наум. Бродарите пак сметаат дека се многу малку промовирани пред странските туристи. Најчести туристи се холанѓаните, Пољаците почнаа од овој месец, и имаме индивидуалци од балканските земји кои што идат. Значи, имаат и многу туристи кои што прв пат слушнале за Македонија, дошле и, значи, кажуваат дека нема да му е прв и последен пат, туку сакаат повторно да посетат, зашто вистина нудиме нешто што е слабо изрекламирано, за жал, во овој период или во долгогодишниот период кој следи. Туристи има од секаде, најмногу се домашните, но и оваа година бројни се странците. Од приватното сместување велат дека до 10 август се целосно резервирани. После тоа полесно може да се најде соба или апартман, но интересот е голем и до крајот на месец август. Во однос на цените, покачувања има, но тие не се поголеми од 20 до 30 проценти.